По врнежливото време и релативно свежите температури, Македонија престојните денови ќе влегува во портокалова фаза. Од утре, според синоптичарите од УХМР, постојано ќе се зголемуваат температурите, а веќе викендов се очекува живата да се искачи до 40-тиот степен. Според управата, високите температури ќе потраат извесен период, што ќе значи претпазливост до граѓаните. Подрачјето на Македонија во следните денови ќе биде под влијание на сува и многу топла воздушна маса со потекло од африканскиот континент. Ова ќе придонесе во следните денови да имаме претежно сончево и многу топло време, со слаб до умерен претежно од јужен правец. Максималната температура во текот на утрешниот ден ќе се движи помеѓу 28 и 37 степени, во струмичкиот регион околу 35-тиот степен, а понатамошен пораст ќе бележи и до сабота. Па така во петок максималната температура во струмичкиот регион се очекува да биде околу 38-тиот степен, а во сабота и околу 39-тиот степен. УВ индексот во сите денови ќе има многу висока вредност 8. Од недела се очекува сосема благо опаѓање на максималната температура, па максималната температура ќе биде за 2 до 3 степени пониска од ова што ја очекуваме во сабота. Здравствените работници алармираат да се избегнува директно изложување на сонце, посебно во периодот од 10 до 17 часот. Препорака има и до хронично болните кои ќе мора да се придржуваат до препораките од матичните лекари за редовно земање на терапијата. Престојните денови температурите во Струмичко и во југоисточниот дел од Македонија постојано ќе растат, а се очекува да достигнат дури и до 40-тиот степен. Ова е првиот топлотен бран, заради што граѓаните ќе мора да внимаваат и од можни изгореници. Заштита е потребна и за земјоделските посеви. Агроекспертите предупредуваат за заштита и наводнување на засеаните земјоделски површини пред сѐ на отворено, бидејќи растенијата во моментов се во фаза на вегетација.